Научниците предупредуваат дека постои 1,3% веројатност дека астероид со диаметар од 100 метри ќе удри во Земјата во 2032 година. Оваа проценка е резултат на новото истражување на патеката на астероидот 2023 DW, кој привлекол внимание поради својата близина кон планетата. Астероидот во моментов има патека која го носи блиску до Земјата, но научниците нагласуваат дека оваа веројатност може да се промени со добивањето повеќе податоци. Астероиди од оваа големина би можеле да предизвикаат значителна штета, доколку стигнат до Земјата. Експертите исто така истакнуваат дека планетарните одбрани и методите за откривање и следење на астероиди постојано се поподобруваат, што ги прави овие наоди дел од напорите за спречување на потенцијални удари. Иако веројатноста е мала, научниците ќе продолжат да ја следат патеката на астероидот. Ова предупредување ги поттикнува дискусиите за подобрување на глобалните напори за заштита од космички опасности и за развој на технологија која може да го спречи ударот на астероид. Оваа македонска парена чоколадна торта е совршен десерт за љубителите на чоколадата, а што ја прави посебна е тоа што се топи во устата. Подготвена за само 30 минути, оваа торта има неверојатно богата текстура и е совршено соодветна за сите прилики. Подготовката е едноставна и брза, а резултатот е сочен и вкусен десерт кој се топи во устата благодарение на комбинацијата на чоколада и ореви. Секој слој е нежно богат со чоколаден крем кој дава непогрешлив вкус на оваа торта. Ова е идеален рецепт за оние кои сакаат да изненадат со брз и вкусен десерт, без да вложуваат многу време во кујната. Тортичката може да се сервира и како брза вечера или десерт по свечен оброк. Внесете го овој десерт во својата кујна и уживајте во сочноста и сладоста на оваа лесна македонска чоколадна торта.